Со својата местоположба подножието на Плачковица, општина Зрновци извонредни предуслови за искористување на сончевата енергија за производство на струја. Поради тој факт сѐ повеќе расте интересот на стопанственици кои сакаат да постават фотоволтаици на необработливи површини. За да одговори на барањата, општината работи на парцелизација на индустриската зона и најдоцна до јули новите парцели ќе им ги понуди на заинтересираните инвеститори. Веќе имаме издадено дозволи на приватно правно лице за изградба на фотонапонска електрана за фотоволтаици на површина од некаде 15 декари, односно околу 1 мегават. Во делот на уредување на градежно земјиште, општина Зрновци веќе презема сериозни чекори во делот на изработка на урбанистички планови и парцелизација на индустриски зони за намена за фотоволтаици. Има заинтересирани правни лица, се информираат, прашуваат до каде е постапката. Мислам дека во текот на до месец јули веќе ќе имаме на располагање околу 5 хектара земјиште за изградба на фотоволтаици. Во првата фаза околу 5 хектари земјиште од шеста категорија ќе бидат наменети за фотоволтаици. Се работи за земјиште од кое дел е веќе во урбанистички план со намена за фотоволтаици, а останатото е пасиште и категорија од шеста класа согласно упатствата од владата и соодветните институции, плодното земјиште да се користи за производство на земјоделски производи. Засега инвеститорите на фотоволтаичните централи на општината им плаќаат само комунална такса. Дел од градоначалниците бараат и за овие инвеститори да важи моделот плаќање на концесија како што има во хидроенергијата и рударството. На овој начин општината ќе овозможи дополнителен финансиски прилив, средства што ќе може да се користат за подобрување на животот на граѓаните, сметаат градоначалниците. Затоа треба да се направат измени во одредени закони и да се овозможи општините да бидат корисници на поголеми финансиски бенефити од поставувањето на фотоволтаиците. Засега локалната самоуправа фотонапонски панели има поставено на општинската зграда, спортската сала и детската градинка. За поголема искористеност на сончевата енергија се планира изградба на објект чија кровна конструкција ќе биде искористена исклучиво за поставување на фотоволтаици.